Нови проблеми за родителите на деца од предучилишна возраст. Вчера вечер добиле вонредно известување. Отиворанчињата на децата кои утре треба да тргнат во градинка, освен облека и топлинки, задолжително да стават и заштитни маски. Ова го вклучува алармот, зашто надлежните во последен миг се премислија па бараат маските да се задолжителен дел од опремата која дечињата ќе ја носат во градинка. Неофицијално станувало збор за превентива. Дечињата маската ќе ја носеле само доколку кренат температура додека се во градинка, до моментот кога ќе бидат изолирани од групата. Мајка на близначиња кои за првпат ќе тргнат во градинка се жали оти оваа година надлежните забраниле децата кои првпат влегуваат во градинките да имаат период на адаптација. Ако долани родителот имаше право да ги остави само по неколку часа на ден за да може полесно да се прилагодат на промената. Годинава тоа нема да е дозволено. Сите деца ќе мора да седат во групата по 7 часа. Во меѓувреме власта е во трка со времето да се подготви за стартот на новата учебна година на 1 октомври. Вчера министерот за здравство Филипче ја отфрли можноста децата од повисоките оделенија во скопските училишта да почнат настава со физичко присуство. Вели, дури и да имало можност, комисијата нема да го дозволи тоа. Комисијата за заразни болести не дозволува заради тоа што е дополнителен ризик. И тоа би рекол не само дуплиран, туку мултиплициран заради тоа што тука се и наставниците, професорите кои што имаат комуникација со истите деца, значи можноста за трансфер на ризикот е многу поголем. Неизвестно и како ќе почне наставата за средните училишта. Од Сојузот на средношколци преку протест побараа комбинирана настава онаму каде тоа го дозволува епидемиолошката состојба. Здравствените власти се уште калкулираат. Одлука треба да се донесе до крајот на неделава. Доколку не се прифатат барањата на средношколците, тие најавија бојкот на онлайн наставата.